За прв пат МПЦ слави ден посветен на Свети Гаврил Велички, светецот кој минатата година беше канонизиран во Штип. 12 јануари е денот на неговото упокојување, поради што е одлучено споменот за него да се празнува токму денес. Гаврил Светогорец, епископ велички, е по раѓање од Штип, штипјанец, има посебно значење за нас и сметам дека тој ќе ни биде светител, патеводител и заштитник пред Бога за сите нас грешници. Свети Гаврил Светогорец, епископ Велички, е роден во Штип во 1926 година под световно име Мијалче Парнаџиев. Долго време живее и работи во Штип како ликовен педагог и скулптор. За време на неговиот световен живот тој остварил многу контакти со овдешните жители, а дел од нив на тоа време сѐ уште се сеќаваат. Моите детски години минаа во куќата на светецот, односно на Мијалче Парнаџиев. Тој ми беше сосед, прв учител, прв воспитувач. Со Мијалче се дружев во детските години сѐ до 13-та година. Заедно бевме секој ден. Парнаџиев го напушта Штип и оди во Света Гора, каде се замонашува, а по враќањето остатокот од животот го минува во Лесновскиот манастир. Пред да биде прогласен за светец, посебна комисија при Светиот Синод ги бележеше сите негови добрини и чуда, кои сега се запишани во житието на Свети Гаврил Велички. Во негова чест во Штип се гради црква, подарок од семејството Гогови, потомци на првиот поглавар на МПЦ, господин Михаил. Ова е црквата посветена на Свети Гаврил Велички, која се гради на местото каде некогаш биле изложени скулптури направени од него. Најавите се дека откако црквата ќе биде изградена и осветена, овде би требало да бидат изложени неговите мошти. Во чест на Свети Гаврил Велички Светогорец, утре во 12 часот во Лесновскиот манастир, каде тој беше старешина и во чиј двор се наоѓа неговиот гроб, ќе се одржи чествување.